Бидејќи веќе навлеговте во материјална расправа, јас би сакала само да посочам дека ми е јасна битноста на овој закон, особено поради тоа што се врши согласување со General Data Protection Regulation, тоа е 32-та регулатива, која што треба да понуди сајбер безбедност на нашата држава. Меѓутоа да посочиме неколку работи. Општата регулатива за заштита на податоци на Европска унија усвоена 2016 година и официјално започната во мај 2018 според денешните извештаи баш од денеска. Целта е да се регулира употребата на лични податоци од компаниите од Европската унија, како и компаниите кои што не се членки на Европска унија, кои собираат, обработуваат и складираат податоци за граѓаните на ЕУ. Вели за многумина во ЕУ усвојувањето на оваа регулатива се сметала за историски момент и во моментот на нејзиното лансирање поранешниот потпредседател на Европската комисија Вивиан Рединг истакнува дека реформата ќе врати довербата во дигиталните услуги денес и со тоа повторно ќе се запали моторот за растот на утрешниот ден. И покрај тоа што биле пофалени, односно оваа регулатива е пофалена како едно од најголемите достигнувања на ЕУ, засегнатите страни изјазиле јавен скептицизам за неговото спроведување. Меѓу бизнисите има конфузија околу согласеноста согласна нејасноста на законот, како и зголемениот страф од придружните трошоци. Во 2018 година истражувањата на PwC покажуваат дека компаниите предвидуваат трошење од 1,3 милиони евра за иницијативи за подготвеност на оваа регулатива. Дури и сега постои загриженост за негативни последици законот за раст на бизнисот и иновациите, меѓутоа ние одиме по правилото дека еве Ирска е онаа држава која што ќе биде казната поради неспроведување на оваа регулатива, а нашиот пат е кон Европската унија. Меѓутоа, господине министер, јас морам да посочам, иако ми е јасна битноста на овој закон, дали вие го погледнавте и го прочитавте закон. Пред се од која причина? Заради тоа што ово е законско решение. Ако го прочитавте, колеги, ќе видите дека е збирка на небулозни реченици со два споени глаголи кои што немаат никакво значење. Семантички и граматички е тотално конфузен закон кој што нема никакво значење и на ниеден начин не може да се разјасни за пратениците. Може би, бидејќи проверив повторно, се работи за огромен дел од овој закон кој што бил на Google преведуван повторно. Некои делови од членот 32 понатаму се од полската регулатива преведувани на македонски, не се од англиската регулатива. Имаме вакво законско решение кое што е апсолутно конфузно. Посочила само 3 примери. Член 4. Изрази на македонски тоа е поимник или изрази за што во рамките на овој закон. Член 15. Став 3. Корисниците или категориите на корисници на кои се откриени, особено корисниците... Дали вие разбирате реченицата? На кои се откриени, особено корисниците во трети земји или меѓународни организации. Нема значење. Член 16. Б. Избегне доведување во прашање спречувањето. Дали на некој му е јасно што ова значи на македонски јазик? Мене не ми е јасно. Јас мислам дека доволно солидно го владеам македонскиот јазик. Член 11. Убитно, обработката на посебните категории на лични податоци може да се врши само ако е строго неопходно. Имаме систематизација на неопходност, помалку неопходно, повеќе неопходно. Јас само сакам да посочам дека да, драга волја да се спроведе едно вакво законско решение кое што да, го трасира нашиот пат кон Европската унија и повеќе од потребно. Меѓутоа, ова е навистина збирка на реченици, зборови и глаголи залепени еден до друг кои што немаат никакво значење, камоли пратениците да го разгледуваат и да го гласаат. Ви благодарам.